Srekina nova godina! Zdravlički, dobro dojavite na novo video. Srekina nova godina, srekini praznici. Znam neka malce čudno što objavam video na prvi, ama na vtoriot kanal već je nekoliko dena najavom neka baš denes ima video. Nekako reši pod prvi onaka da počnem godina vi ona. Znajte, neko je sekogaš po januari se najpolni onaka teretanite new year, new me. Glavno, sakam da najavam jedna promjena što ga se slučava denes. Ništo strašno, kratkata verzija je deka streamovite od Stefan Plays od денес па натаму ќе одат на Стефанатро каналот. Долгата верзија е малце покомплицирана, па затоа сега се задржам на неа. Некако главната причина зашто го правам ова е затоа што во 2022 многу малку се посветив на главниот канал. Тоа главно е проблемот со мене психички и не знам, некако не е многу тешко да опишам откако и откако Марко си отиде и плюс ново во време со TikTok, со тоа што YouTube генерално мислам дека не е проблемот само во мене, туку генерално YouTube денес 2022 па навака се гледа многу помалку и е многу тешко да се најде мотивација да се креира видео контент што какво што сум правил во изминативе 5-6 години. Главно повеќе ужива во правење на стримови и затоа сакам сега барем тоа во кое што уживам да го префрлам на главен канал, затоа што ми е греота и жал канал на кој имам толку работено да има 20 видеа во годината, како што мислам дека имаше тука негде помалку или повеќе од 20 во 2022. Тоа за мене е многу поразителна бројка, многу лоша бројка и едноставно не сакам тоа ниту една друга година да се случи. Се надевам дека тие што не се заинтересирани за гейминг контент нема тоа да им пречи, сега ќе се поделени. Ако отидеш на каналот кој нема да гледаш стримови, ако отидеш во видеа нема тука никаде стримови кои треба да стиснеш, посебно на лайв за да ги гледаш таму стримовите. Ќе пробувам во текот на годината и да не биде тоа, иако повеќето ќе бидат гейминг, гледам и да има некои што не се баш гейминг related стримови, да има и гости се. Ќе гледам и да има некои видеа, нема да биде како порано се додека ваква ситуацијата, ама сепак ќе пробувам да вметнувам гейминг видео контент повеќе, а 90 секунди четврта сезона да се продолжи и заврши затоа што многу долго време одолговлекувам. Планирам и некои нови серијали да почнувам, ќе видам колку ќе се убедам за тоа, ама ќе стварно сакам онака 2023 да сум порешен и посреден психички после се што ми се случуваше некако. 2022 ми беше онака годината поише психички да се исхилам и сега веќе да сум онака постабилен и да знам што сакам да правам. Животот ќе ми значи многу вашата подршка, затоа што стварно е многу потешко денес да се прави било каков контент. Многу е лесно онака да само да кренам раце, сум размислувам многу пати, ми онака ми поминувало низ глава, има денови кога сакам да го направам тоа, другиот ден кога ќе станам од спиење, сваќам дека не вреди, дека треба да се соберам и дека едноставно се уште уживам во ова и додека толку го уживам не сакам да кренам раце од тоа. Не знам, останав можеби после последниот што ќе земе и ќе го изгаси светлото кога ќе заминува, али не сакам да се дадам, се уште уживам премногу во ова и иако живото дава секакви предизвици и не носи на секакви страни, ја се уште сакам да сум тука и ќе ми значи секоја поддршка од ваша страна за да останам тука. Многу просто, само гледате ги видеата што ги објавам, гледате ги стримовите колку можете, колку ви е интересно, не знам. TikTok, како TikTok што го спомнувам како некој нов негативец на то пробувам и таму последниве не знам месец-два да сум поактивен, да гледам дека работи онака, скоро се што ќе објавам има ко 100.000 views и над и многу е лесно и просто, ама не го уживам толку, али не знам, некогаш ми е интересно, така што деновите кога ми е интересно ќе гледам да објавам и таму, заследете ми таму. Тие што доаѓате главно од Стефан Плейс, јас се извинувам најмногу за тие што бевте неколку месеци мембери, што веќе е многу месеци таму бевте мембери, го прекинав таму мембершипот затоа што сакам да го преселам тука и тука мислам дека е многу повеќе ќе ви значи затоа што ќе бидете мембер и на оние видеа што онака ќе бидат големи видеа како 90 секунди кои некои нови сериали, главно не само на стримови, туку ќе бидете мембер и на видеа да можете да ги имате сите тие емоџиња. Ако некој сте фанатор не значи што е тоа мембер, тоа е она join копче одма да subscribe, од денес мислам дека ќе го има и тука, можете уште денес да станете мембер и онака од точно од 1 јануари да се број и да
знае ме онака milestones до кај сме ишо сме онака да е најклин што може. Тоа е минимална предплата што најмалку што можам да го направам 60 денари за да ги имате сите овие моджиња што сега на почеток нема да ги има баш сите, туку ќе треба на следниот стрим да изнагифтам memberships, да. Имате и други предности, мислам дека објаснам да се таму, ќе ми значи многу, многу е минимална предплата тама, мене ми значи стварно многу. Првиот стрим на Стефанатор каналот назад ќе се случи на оваа дата, 3 јануари, точно време се уште не знам, ама ќе има скеджул неколку часа пред да почне. Па ќе знаете, битно знаете дека е на 3. Исто така се решив бројот на стримови до сега на Стефан Плейс направивме шокантни 183 стрима, тоа се многу стримови луѓе, многу енергија, многу сати и многу труд вложено, а јас не можам доволно да ви се заблагодарам на сите што сте биле со сати и сати со мене на сите тие стримови, а ќе ги споиме с тие со неколку стримови што сме ги имали порано на Стефанатор и финалната бројка од која ќе продолжиме е волку стримови и секако овие луѓе што се топ донатори и топ гифтери ќе останат и ќе само ќе се продолжат тука. Главно тоа е тоа, 2023-та стварно сакам да е онака година каде што помалку ќе бидам разочаран од себе од тоа колку објавам, затоа што многу сакам да креирам и не сакам да разочарувам со бројки и се надевам еве овие 133.000 дека до крајот на годината ќе ги донесеме може би ете на 150. Да ставиме гол во 2022-та, да направам следна година на први пак видео и да видам барем 150.000. Ако нема, ќе бидам разочаран. Може така? Ако не сте ставили subscribe, ставите subscribe и помогнете ми со тоа. А бога ми се надевам и дека во 2023 ќе имам доволна мотивација и доволна желба за да изгорам целата година со контент, а за тоа можеш да им помогнеш најмногу ти што гледаш ова видео, да ги гледаш видеата и да ги гледаш стримовите. Се што барам од тебе. Јас ќе се потрудам да не биде тоа туку така измачување. Да ме гледаш туку да ти биде стварно интересно. Тоа е тоа од мене. Среќни празници, среќна нова година и се гледаме на првиот стрим на 3 и membership се во овој момент се надевам отворени и можеш да станеш еден од првите мембери на канал. Тоа е тоа. Ве сака Стефан и се гледаме. Чао.